Утре е последниот рок млади невработени лица да аплицираат за два нови проекти кои ги спроведува Агенцијата за вработување. Првиот е наречен практиканство, а се однесува за млади невработени лица на возраст до 27 години, кои имаат завршено најмалку средно образование. Праксата изнесува 3 месеци, а ќе се обавува во компанији за кои ќе добиваат паричен надомест во висина од 5000 денари и платен персонален данок и осигурување во случај на повреда. Значи сите лица кои што се заинтересирани да обавуваат пракса во некој од приватните работодавачи да дојдат во Центрот за вработување во Струмица и да ги поднесат своите апликации до 17 јули, се со цел да можат да бидат прифатени од некој од работодавачите и да можат нели да ги подобрат своите знаење и вештини и да бидат понатаму да можат да го решат проблемот со вработувањето. Исто така работодавачите од приватниот сектор се повикуваат да дојдат во Центрот за вработување во Струмица и да ги поднесат своите апликации како би можеле да им овозможат на младите невработени лица да се стекнат со одредени знаење и вештини и нели понатаму во договорите кои што ќе ги склучиме има оврска доколку работодавачот аплицира за двајца практиканти барем еден од практикантите да биде вработен и да биде на работа најмалку една година. Вториот проект за кој аплицирањето трае до утре е наречен обука кај познат работодавач. Компаниите ќе имаат обврска да вработат 50% од вкупно ангажираните лица и да ги задржат на работа во период од една година. Се повикуваат исто така работодавачите од приватниот сектор, кои што не можат да го решат вработувањето, да се обратат кај нас најдоцна до 17 јули и да аплицираат за обуки од одреден вид кој што им од одреден профил кој што им се потребни, за да можеме да обучиме неколку лица. Овдека веќе не зависи образованието, не е битно, значи можат да аплицираат било кои лица и за било како вид на обука. Доколку фирмата аплицира, значи, за овој вид на обука, исто така 50% од лицата што се вклучени во обука треба да бидат понатаму вработени на неопределено работно време и да бидат во работен однос најмалку една година. Доколку од било која причина лицето го напушти работниот однос, тогаш работодавачот е должен да го замени со друго лице од евиденцијата на невработени во Агенцијата за вработување. Во тој период, додека тече обуката, исто така лицата добиваат по 5000 денари со вклучен персонален данок и осигурување при повреда од работа. Во тек е огласот за кредитирање на малите и средните предпријатија, активна мерка која за прв пат се спроведува во Агенцијата за вработување, се со цел да им се помогне на работодавачите од приватниот сектор да може да аплицираат за кредити за едно невработено лице во износ од 3000 евра. Се работи за кредит со 1% годишна камата, грејс период од една година, а потоа се враќа за 2 години. Се повикуваат сите работодавачи од приватниот сектор да се јават во Агенцијата за вработување во Струмица да аплицираат за овој вид на кредит, чиј оглас ќе трае до 31 јули.